Петочно издание на регионалните вести. Учениците од подрачното основно училиште Братство Миѓеника и спортски во Тетово ја одбележаа детската недела. Денес прводеленците преку пригодни активности ги научија своите права и се вклучија во детската организација. Во овој момент ветувам на сиот глас дека моите наставници ги почитувам јас. Секоја задача ќе се обидам. Со леснотија да ја решам. Но ве молам простете. Ако некогаш сгрешам. Со стиховите од пасошот за прием во детската организација, прводеленците од подрачното основно училиште Братство Миѓеника и спортски во Тетово го заокружија одбележувањето на неделата на детето. Секој од нив обои хартиено дете, кое залепено на балонот го сочинуваше нивниот заеднички свет. Почнувајќи од понеделник па се до денес, сите ученици од ова училиште преку низа активности, работилници и игри се запознаа со нивните права. Нашето училиште во низа последователни активности кои што се изведуваат во текот на целата недела, почнувајќи од прво до пето одделение, на најразличен начин, согласно со возраста на учениците, ги запознаваме учениците со детските права, кои што се дадени во Конвенцијата на Обединетите нации, меѓутоа, секој во рамките на својата возраст. Едни ученици се нели запознаваат, помалечките, а поголемите ги утврдуваат и во согласно со возраста изведуваат различни активности на часовите. Денеска присуствувате на посебен чин на влегување, односно стапување на првачињата во детската организација. Наставничките од прво одделение во двете паралелки во нашето училиште во текот на целата недела изведуваат неразлични активности, со кои што од малечки нозе учениците се запознаваат со нивните права преку игровни активности. И денеска е свечениот чин во кој што учениците ќе си имаат една активност осмислена од страна на нивните наставнички, во кој што ќе набојат дечиња, кои што ќе бидат фатени со рачиња и ќе направиме еден наш свет, наш детски свет во нашето училиште, во кој што ќе покажеме дека децата, без разлика на вера, пол, националност и место на живење, секаде се исти, ги уживаат, нели, ги имаат сите права, исто како и возрастните луѓе. Ние, наставниците од училиштето, максимално бевме вклучени во одбележување на целата оваа недела на детето. Цитирајќи го Достоевски, дека наставникот, духот е побогат кога се работи со децата, ние оваа недела уште повеќе го збогативме духот во работата и запознавањето на учениците со детските права. Денес 62 ученика од прво одделение ги научија своите права. Секое дете има право на среќа и семен живот, право на родителска грижа и љубов. Никој нема право да ги навредува и казнува децата. Децата имаат право на здрава храна и чиста вода. Имаат право да игра. Децата имаат право на учење. Имам право на грижа. Имам право на приватност. Јас имам право на име. Децата имаат право на слобода и мир. Секоја година првата седмица од месец октомври им се посветува на децата. Оваа година под мотото: градиме мостови помеѓу генерациите за радост на секое дете. Професорот од Државниот универзитет во Тетово вчера на работното место се обидел да си ги пресече вените. Денешниот полициски билтен бележи две сообраќајни незгоди со пет повредени лица.
Вчера околу 12 часот и 30 минути во полициската станица Тетово пријавено дека 33 годишен жител на Нераште во ходникот на ректоратот во приземјето на Државниот Тетовски универзитет каде бил професор во два наврати се обидел со остар предмет жилет да ги пресече вените, соопшти СВР Тетово. Но најпрво од секретарот на универзитетот, а потој од лицето од обезбедувањето бил спречен во намерата и му биле одземени жилетите. Неповреден бил внесен во канцеларијата на секретарот, а подоцна пренесен во Тетовската клиничка болница. Полициски службеници на СВР Тетово го фото документирале местото, разговарале со лицето и се работи на целосно расветлување на сите поединости поврзани со овој случај. На автопатот Гостивар Тетово во близина на Тетовската наплатна станица вчера околу 14 часот патничко возило Ауди со австријски регистарски таблици, што го управувал 29 годишен жител на Пирог, загубило контрола, излетело од коловоз и удрило во метална заштитна ограда, соопшти СВР Тетово. Од излетувањето и удирањето во заштитната ограда, возачот, три сопатнички на возраст од 22, 27 и 48 години, како и две годишно дете, здобиле телесни повреди. Со друго возило тие пренесени се во Тетовската клиничка болница и по укажаната помош пуштени се на домашно лекување. Првично причина е неприлагодена брзина, додека вкупната материјална штета се проценува на 150.000 денари. Како што соопшти СВР Тетово, вчера вечер на автопатот Тетово-Гостивар во близина на Гостиварската наплатна станица, патничко возило Ауди со тетовски регистарски таблици, што го управувал 30 годишен жител на Равен, налетало и удрило во куче бездомник, кое поради необезбеден коловоз неконтролирано се движело. Нема повредени во возилото, а причинетата материјална штета се проценува на околу 20.000 денари. Полицијата информираше дека ноќеска половина час по полноќ полициски службеници на СВР Тетово полициска станица Гостивар го привеле 31-годишниот гостиварец осуден за двегодишна затворска казна за кривично дело неовластено производство и пуштање во промет на наркотични други психотропни субстанции и прекурсори. По приведувањето и кусото задржување реализирано со судска наредба, предаден е на казнено поправната установа и Дризово во Скопје за издржување на казната. Локални избори 2017. Повеќе средства од централната власт наменети за Тетово, поддршка за спортот и културата во градот. Вети лидерот на СДСМ Зоран Заев на митингот кој неговата партија го одржа синоќа во Тетово. Лидерот на СДСМ Зоран Заев на синокешниот митинг во Тетово побара граѓаните да гласа за советничката листа на СДСМ за општина Тетово, која заедно со негова помош од владата ќе ги решава основните инфраструктурни и комунални проблеми во градот. Имаме прекрасни луѓе со нас. И живе Алексовски и овие прекрасни луѓе. Се што имат име Тетово. Се што сакат име Тетово. Сакат да се во градот, во она за која што зборуваше живе. Убав и перспективен живот за сите граѓани во Тетово. Да ги решаваме и сообраќајните метежи и сообраќајниот хаос и инфраструктурата овде. Живеа и овие луѓе се мои другари, мои соборци. Јас сум 12 години бил градоначал. Знам колку е потребна поддршката од централната власт. Конечно ви ветувам, завршија приказките на политичарите од централната власт, кои што ВМРО ДПМ не ги трубеш. Застануваме јуначки. Онака, како што е редот подеднакво за сите граѓани. Тетово е една од најголемите општини, треба да добие една од најголемите поддршки од централната власт. Ви ветувам, ке блеска Тетово и ке се гордеете со вашето Тетово. Заедно, централната власт, живе и новиот градоначалник на Тетово. Истовремено, ќе се фокусираме и на некои работи кои што навистина беа подзаборавени. Спортските терени кои што ги посетев овде, мораме да направиме нешто. Организираме јавни и приватни партнерства и директно од државата инвестиции. Спортот мораме да го вратиме на достоинствено ниво. Покрај воведувањето на ваучерите, кои што ќе значат алоцирање на огромен процент од делот на данокот на добивка од фирмите, директно во клубовите, кои што ги видат преку 20 милиони евра, преку политики на локалната самоуправа, ќе воведеме и нови мерки. Во основното образование од прво одделение, само тоа ќе е новина во часовите. Ќе има уште од прво одделение професор или наставник
по физичко образование. Децата нема да ни имат сколиози, деформитети и сето тоа што сега го имаме. Тоа им треба заради тоа што мораме да градиме здрави генерации. Тој од присутните побара на 15 октомври граѓаните да гласа за кандидатот за градоначалник на Тетово од редовите надувите у тарифи. Владата за овие 4 месеци има одлична соработка со Арифи и заедно сме ги решиле дел од најгорливите проблеми во градот, рече Заев. Како можело да почне реализацијата со водоводот и веќе 9 километра изградена и филтер станицата изградена преку Министерство за транспорт и врски со ЕИП програмата? Како можело да веќе се доби одобрение за градба на проектот во гимназијата Кирил Пичиновик? За 12 паралелки македонци да ги вратиме повторно тука, во интегрираното образование. И еве го во буџетот кој влезе. Како можело владата да најде веднаш средства на предлог на Општина Тетово, заедно да се организираме и да почнеме со чистењето на депонијата кај житните силоси? А можело? Што правеше ВМРО ДПМН 11 години? Можело. Само лева рука, десен джеп. Само пари, пусти пари ги интересирале, ништо друго. Затоа, почитувани пријатели, во духот на коалицијата која што ја заклучивме, ние стоиме позади актуелниот градоначалник Теута Арифи. Јас лично и верувам, ја давам нашата поддршка и апелирам, почитувајќи го секако вашето право на глас, овде да го дадеме нашиот глас. На митингот собрати носителот на советничката листа за Општина Тетово од СДСМ Живе Алексовски. Тој најави реализирање на голем број проекти и подобрување на состојбата со животната средина. Урбаниот, современ град, кон сите ние целиме, не смее да си дозволи рестрикции, недостиг на чиста вода за пиење. Снабдувањето на квалитетот на водата мора да го подобриме. Проблем на нашите граѓани е и собраќајот. Едни од нашите приоритети, како локална самуправа, се создавање на безбедни улици, улици без обраќаен метеж и создавање на поголем број паркинг места. Со овие мерки ќе се растериди патната инфраструктура во градот, ќе се придонесе за поголема мобилност на луѓето и стоките, подобра поврзаност на периферните населби од градот со центарот, по безбедни услови во собраќајот и најважно намалување на емисијата на штетни гасови, што ќе придонесе по подобрување на квалитетот на воздухот. Образованието е темелот на кој ќе се посветиме најголемо внимание по соработка со централната власт. Темелно ќе работиме на унапредување на квалитетот во образованието и ќе создадеме концепт на модернизиран, современ, едукативен систем. Алексовски на митингот вети поефикасна и поуслужна општина. СДСМ синоќе одржа митинги во населеното место Јегуновце. Таму зборуваа носителот на советничката листа Бојан Симовски, кандидатот за градоначалник Дарко Блажевски и премиерот Зоран Заев. За тие што не ме познаваат, јас сум Бојан Симовски, по професија доктор стоматолог. Самиот опис на мојата професија ми дава јасна слика за мојата личност. Помагањето на другите и во мојата срж. Ставањето на потребите на другите пред своите било и ќе биде водилка ни целиот мој живот. Почитувани сограѓани, денеска сме тука во центарот на Општина Јегуновци да ја побараме вашата поддршка, а воедно да ја најавиме победата и слободата од мрачниот режим на минатата власт. Слобода за која сите заедно се изборивме. Дојде време кога треба да ги искорениме режимот и во нашата општина, да го отстраниме коровот од владењето на досегашната структура на локална власт. Додека целиот свет го слави развојот, ние уште се трудиме да го отстраниме криминалот. Преку централниот и локалните буџети, парите на граѓаните постојано се сливаа, а ги уживаа господата од досегашната локална власт. Додека нашите граѓани се повеќе се осиромашуваат. Да ги вратиме парите во нашите села, на нашите граѓани. Да ја направиме нашата општина успешна и почитувана. Деја од мерките во нашата програма за намалување на невработаноста се освободување од комунали на инвеститори кои ќе инвестираат во изградување нови погони во кои ќе се вработат жители на општина Јегуновци. Поддикнување на приватниот сектор преку јавно-приватно партнерство. Во Општина Јегуновци, една гранка од која живеат
голем број на граѓани е земјоделието. Затоа мора да се изградат неопходната каналска мрежа и да се формираат здружение на производители и со нивна обука и организиран пристап да се дојде до повисоки откупни цени за земјоделските производи. Ги вклучуваме граѓаните во креирањето на буџетот, во носење одлуки и во контролата на власта. Буџетските средства ќе се користат строго намеси, транспарентно, домаќински и одговорно, преку редовно известување за сработеното. Општинската администрација мора да биде сервис на сите граѓани, без разлика на својата политичка, верска или национална определба. Ја отвораме локалната самуправа за да може секој граѓанин да добие навремени, квалитетни и ефтини услуги. Воведуваме електронски систем на услуги и мобилни канцелари кои ќе нудат услуга во секое село. Воведуваме нов модел на отворена и услужна локална самуправа, општина за сите, ќе го зголемиме капацитетот на детската градинка во Игуновце со негователки и воспитувачки за згрижување на повеќе деца. Отворање на нови детски градинки на територија на општина Игуновце. Опремување на детски градинки со играчки и детски помагала. Спортот во нашата општина е одолена замрена, а Игуновце како општина представуваше насадник на спортисти кои настапуваа и за репрезентацијата на Македонија. Во овој момент во нашата општина нема ниту една активна спортска екипа. Ќе се залагам се тоа да се поправи. Ќе биде изградена конечно спортската сала во Игуновце. Дарго душата ми е се. Љубохром, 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 љубохром. Постојано со мене. Заедно, Крито Дарко, последно, јас и Јан Гушев, Кочо, подпредзелателот на влада за економски прашања, одржавахме преку 14 сусаници, ако не и повеќе. И изброја барем 14. Разговаравме со газите, разговаравме со синдикатот и работниците, разговаравме со еколошките здружења. Ние затекнавме угаснати. Знаеме што значи за овој крај. Дарко, постојано на линија. Мора да направи нешто. Ветихме на избори. Луѓето го чека. Тоа е наша перспектива. Работат многу семејства. Сите се заинтересирани за Илботон. И тие што не работат. Јас сакам вечерва да имам честа, благодарение секако на владата, но под притисок позитивен и пресија. Од Дарко, во вторник на 10 октомври во владата на Република Македонија ќе се подпише договор помеѓу владата, собственикот и синдикатот на работениците. Митинг на СДСМ вчера имаше и во Брвеница. На него говореа носителот на советничката листа Дејан Попович, кандидатот за градоначалник на општината доктор Мирко Стојановски и подпредседателката на СДСМ Радмила Шетеринска. Во нашата општина има населени места каде што во центар да се сакуваат со трајни месеци. И најдеше страда пешачи и велосипедисти. Во нашата општина има населени места кои што се стават во смет, имаат нерешени проблеми со депонии, веќе така што се заводиме во наша општина. Имаме целен нешто кој што има прија депонија, каде што се изгрива медицински отпад. На младите, и младите во училиштата да учат на култура, и ми ја подвигаат да положат свеќа. Ако да се пишат во нашата страна, нема
има изразено първо изкупнище. Обоедание, обалерие, където си. А сега, днес, не може да се попълни на солома сала, т.е. ще се стане от функция, само кога имаме това в раса и много много отмяване не сочаме и не чувствуваме. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија вчера одржа митинг и во населеното место Тејарце. Свој говор пред присутните има Елиса Салихи, кандидат за советник на општината, носителот на советничката листа Лазар Ѓорѓевски и подпредседателката на СДСМ Радмила Шетеринска. Јас сум Елиса Салихи од Слатино. Јас одлучив да бидем кандидат за советник на листата предложена од Социјални демократскиот сојуз на Македонија во општина Тејарце. Може би многу албанци во Македонија ова го сметат за предаство. Девојка албанка да биде на листа која не е од партија на етничките албанци. Но јас не разбирам кого го предадов, дали е предаство градење на заеднички живот за сите без предрасуди. Јас се гледам себе си како една отворена личност и млад човек која се залага за едно општество, општество за сите без никакви долги и поделби. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија му пристапи на секој граѓани, без разлика на етничката, прибадност или религија, ветувајќи дека ќе ги третира сите подеднакво. И на парламентариот избор јасно се покажува волна на албанците и тие рекоа: «Доста повеќе националската поделност, ние сакаме да живееме достоинско живот». Клучните три проекти за кои ќе се залагаме и ве уверуваме дека ќе бидат реализирани во нашиот мандат преку општината, а со помош на централната власт, ќе бидат изградба на канализациона мрежа на ниво на целата територија на општина Тејарце, чиста и здрава вода за пиење, промена на секундарната и примарната мрежа за вода за пиење, изградба на градинка. Покрај овие три најбитни проекти имаме план и ќе се залагаме за обезбедување чист воздух преку чистење на депониите, одржување на зелените површини покрај патиштата, заштита на Шар планина од диво сеча и зачувување на шумскиот фонд,
Исто така, унапредување на планинскиот туризам преку обезбедување на сместувачки капацитети на Шара, ревитализација на Триводи, како и изградба на пешачки и велосипедски патеки на планината. Во 21. век, нашата општина е можеби единствената општина во која нема ниту 1 километар канализациона мрежа. Тоа е навистина поразително. Зборуваме за основни потреби на луѓето. До сега сме слушнали разни ветувања по однос на прашање, но ништо од тоа не е реализирано, ниту пак од посрато. Ова е прашање кое што мора се реши со помош на централната власт. Наредните 4 години, општината заедно со владата овој проблем ќе го стави, ќе го испати во историјата. И ТРЦ ќе добие канализациона мрежа по сите прописи и стандарди. Успеавме да го донесеме новиот закон за минимална плата и да ја зголемиме минималната плата и да ја обезбедиме и за оние во текстилот и за оние во пожарската индустрија. Зборот е збор и затоа и во така блокирано собрание, после долги години неправда, успеавме да го донесеме законот за стечајците и да им овозможиме спокојство и мир на оние кои со години шетаа по улици и бараа правда. Зборот е збор и се сетивме и на најмладите, и на нивните родители, и на наставниците. И веднаш во првите денови го укинавме екстерното тестирање. Премиерот Зоран Заев со кандидатот за градоначалникот Дуи Теутарифи вчера ја посетија гимназијата Кирил Пејчиновиќ во Тетово. Заев вети дека со париот владата ќе се започне со изградба на нов објект во склоп на постоичката гимназија наменет за учениците македонци. Ова е многу важна гимназија. Во духот на заедништвото и заедничкиот живот за сите се личи интегрираното образование, а овде е само пречка просторот. Општина Тетово изработи проектна документација, планската документација, одобрение за градба, се што е необходно, веќе заедно со подпредседателот на владата во Општина Тетово, во присуството заедничко го разгледавме самиот проект. Не толку сериозен зафат, не е голем сериозен зафат, јас верувам, ако почнеме веќе идната пролет со доградбата и надградбата, можеме да завршиме многу брзо, заради тоа што самиот простор не е како да се гради цело училиште, тоа е доградба и надградба, документацијата е готова и верувам дека 2018 веќе ќе има при крајот на годината веќе на дело видливи решени проблеми. Она што го знам од директорот кој што е денеска овде со нас е дека овој простор кој што ќе го градиме и надоградуваме отвара и перспективи плюс, значи има и одредени резервни компоненти, не само за да ги апсорбира сите деца кои што се заинтересирани овде да учат, туку и да остави една можност понатаму ако расте евентуално бројот на дечињата. Ние бевме предходно и во Мала Речица, каде што таму е веќе исто така одобрение за градба има за самото училиште, а тоа е ново училиште, таму имаме 1000 дечиња кои што го напушта своето место на живење и одат на училиште на друго место, тоа се мали дечиња, заради тоа што се работи за основно училиште. Са истото тоа училиште ќе биде дел од буџетот за 2018, како и гимназијата овде, во делот на капитални инвестиции. Државата е надлежна за капиталните инвестиции, ние благодариме на општината што изработила и проектна документација и сите постапки предходно ги завршила, за да може веќе во буџет да бидат прифатени овие два проекти и да почнеме уште од јануари со тендерирањето, најдоцна март да почне самата изведба и на проширувањето на крилото во гимназијата Кирил Печиновиќ и во изградбата на основното училиште во Мала Речица. Тука сме за дефинитивно да го затвориме тој процес што е многу важен за Тетовската гимназија, значи проширувањето за кое општина значи се спремаше планска документација, основен проект и за истиот издаде дозвола за градба и очекуваме значи да преку капиталните инвестиции од страна на буџетот на Република Македонија истиот да биде реализиран. За мене тоа е многу значајно како градоначалник, а мислам дека и за сите родители и за другите, пошто е многу важно да и гимназијата, значи ова гимназија денеска кај што сме тука, гимназијата Кирил Пејчиновиќ, да биде гимназија каде што сите деца ќе учат заедно, впрочем што е логика и филозофија на нашето политичко действување, значи интегративно и заеднички за подобри вредности. Кандидатот за градоначалник на општина Тијарце од партијата БЕСА, Амир Елези, вчера одржа митинг во населеното место Тијарце. На граѓаните им вети подобар живот за сите. Почитувани граѓани на општина Тијарце,
Тука сум пред вас како кандидат од партијата Беса за овие локални избори да се представам пред вас, воедно да представам и се тоа што вклучува мои проекти, се со цел да се унапреди животот и да се овозможи услови за фер и достоинствен живот за сите граѓани во општината. И сите сме сведоци во какво ниво на деградација дојде нашата општина со досегашното менаџирање и затоа мислам дека нема да потрошиме ни време ни многу простор да зборуваме за тие, за сите тие негативни феномени кои се случија во нашата општина, за нивото на инфраструктурната деградација во нашата општина, затоа во каква состојба ни дојде образованието со сето тоа политичко влијание во образовниот процес, затоа што одредени населени места се имаат проблеми со водата за пиење, а да не зборуваме и за фактот дека во ниедно населено место во нашата општина уште не е почнато да се прави ни проект за канализација. Сето тоа доволно збори со каков менеджмент сме се соочиле сите ние како граѓани и колку е важно да се одлучиме сите како граѓани за одредена кандидатура, за сите тие што ни нудат, како што ние од Беса кажуваме, нов живот во нашата општина. Треба да се почне и навистина да се работи за сите граѓани, да се имаат достоинствен живот, да се имаат можност за социјален живот и рекреација за сите млади кои што се во нашата општина, да не се одделат од сите други граѓани и да имаме можност на сите да им нудиме можност, простор да ги истакнат своите професионални квалитети, се со цел подобар живот во нашата општина. За ТРЦ проблем е водата за пиење или количината на водата за пиење, имајќи предвид дека се изградени хидроцентрали кои што не го испочитуваат договорот, па граѓаните, особено во летните периоди, имаат проблем со водата за пиење и ние тоа ќе го средиме. Дневен престој за предшколските деца со можност за градинка и сето тоа со исполнување на потребната документација и апликација во соодветното министерство, ние верувам ќе видиме во можности да отвареме градинка на ниво на општина ТРЦ. Реновирање на станиците за јавен превоз, кој што се проблем за граѓаните кои што користат јавен превоз, ние ќе овозможиме овие станици да бидат модерни и со сите услови за јавен превоз, да не збориме за изградба на патишта и тротоари, за јавна хигиена, јавна чистота, паркови за рекреација и поголеми зелени површини. Поголема заштита на културното наследство во Тетово е заложбата за која јавно се обврза кандидатите за советници од редовите на СДСМ од Тетовскиот општински совет. На денешнава пресконференција би сакале да посветиме внимание на проектите од сферата на културата и заштитата на културното наследство, кои се дел од програмата на советничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Погрешните политики на претходната власт целосно ги уништија темелните вредности на македонската национална култура. За нас недозволиво е во Тетово, еден од најголемите градови во државата, да нема развиен културен живот, да нема професионален театар на македонски јазик, да нема читална во склоп на градската библиотека, да нема доволен број на концерти и културни манифестации и да нема основни услови за културно издигање на младите. Сите овие сегменти на културно живење на градот ќе бидат постигнати преку правилна распределба на средствата наменети за култура од страна на централната власт, но и преку влијанието на нашата советничка листа за распределба на средства од буџетот за култура на локалната власт, т.е. општина Тетово. Она што го фаќа програмата на советничката листа на СДСМ во делот на културата ќе биде реализирано во најкраток можен рок и при тоа Тетово ќе добие модерна читална во склоп на градската библиотека, потоа значајна финансиска поддршка на квалитетни проекти од театарската уметност, поддршка на сите културни манифестации со кои ќе се изврши значајно влијание во подобрување на културниот живот на тетовчани. При тоа треба да се истакне
дека и преку низа законски измени, централната власт ќе изврши промена на низа законски мерки со цел враќање на дигнитетот на творецот и културниот работник. Во делот на заштитата на културното наследство во Тетово, ситуацијата во изминатиот период е во катастрофална состојба. Се распаѓа традиционалната архитектура, фреско живописот, иконите се крадат од црквите, се вршат археолошки ископувања без да се обезбедат услови за заштита на движните и недвижни наоди. Оваа ситуација мора да се промени. Ќе спроведеме низа мерки со кои ќе се направи заштита на старата тетовска архитектура во стариот дел на градот и ќе се изврши незина ревитализација и ставање во функција на подобрување на туристичката понуда на градот. Сите овие проекти и уште многу други ќе бидат реализирани со помош на владата на СДСМ. Зборот е збор и оваа листа на советници на СДСМ ќе го врати животот во општина Тетово. Кандидатот за градоначелник на општина Тетово и кандидатите за советници од ВМРО-ДПМН денес остварија средба со пензионери во пензионерскиот дом во Тетово. На средбата присуствуваше и членот на извршниот комитет на партијата Никола Поповски. Сакам да напоменам дека изминативе денови имавме средба со многу граѓани од Тетово. Посетивме повеќе индустријски капацитети, посетивме повеќе од 3000 домови. Многу луѓе сретнавме на улица и со сите нив разговаравме околу програмата, програмските определби и што се нуди ВМРО-ДПМН во програмата за локалните избори од 2017 до 2020 година. Сакам да ви кажам дека еве денес имаме средба и со една поголема група на граѓани, а тоа се пензионерите, на кои што ги објаснивме нашите програмски определби, а воедно така им напоменавме и ги подсетивме за сето она што го направи ВМРО-ДПМН за пензионерите во изминатите 11 години. Наидовме на одличен прием, имавме една конструктивна средба, средба која што секако ќе даде идеи за понатаму кои што ќе бидат метнати во нашата програма. СДСМ во Гостивар денес даде оценка на првите десетина дена од предизборната кампања и ги презентираше активностите кои ги организирале на терен, отворање на нови штабови, посети на домови и слично. Во овие 10 дена беа отворени три нови местни штабови во населбите Дутлок, Малеарди и Циглана, кои што функционираат секојдневно, така што сите симпатизери, членови и граѓани, кои што сакаат да се вклучат во кампањата и активностите, освен во главниот партиски штаб, може да се обратат и во местните штабови. Во текот на овие 10 дена од предизборната кампања, проектот Врата до врата, кој на некој начин станува и наш заштитен знак на нашите кампањи, се одвива подобро од очекуваното. Секојдневно во оваа активност учествуваат околу 20 тимови, а се вклучуваат и нови граѓани кои сакаат да учествуваат и да бидат дел од проектот. Досега се посетени околу 2000 семејства, при што граѓаните ги запознавме со нашата програма за општина Гостивар, им ги представуваме предвидените проекти на локално, па и на централно ниво, и слушаме нивните сугестии и предлози, а критиките ги земаме во предвид. Во преостанатиот дел од кампањата планираме да посетиме уште околу 2500 семејства и да организираме средби со граѓани на ниво на целата територија на општина Гостивар. Се обидуваме непосредно да комуницираме и со различни целни групи во Гостивар, како пензионери, спортисти, бизнес сектор, невладин сектор, маргинализирани групи, со цел да ги слушнеме нивните проблеми, да им ветиме дека ќе бидеме нивниот глас во локалната самоуправа и да ги запознаеме со нашите предвидени проекти кои се однесуваат на нив. Локални избори 2017. Меѓународната кампања за укинување на нуклеарното оружје е годинашен добитник на Нобеловата награда за мир, објави денеска Норвешкиот Нобелов комитет во Осло. Наградата ѝ се доделува на Организацијата за незината работа во привлекување внимание кон катастрофалните хуманитарни последици од каква било употреба на нуклеарното оружје и за незините напори за договор за забрана за такво оружје, рече председателот на комитетот Берит Рейс Андерсен.
Меѓународната кампања е светска коалиција на невладени организации кои работат на целосна имплементација на договорот за забрана на нуклеарно оружје, која беше формирана во 2007 година и има 468 партнерски организации во 101 држава. Наградата се доделува во време на засилени тензии околу нуклеарната програма на Северна Кореја. Имајте убав почеток на викендот веќе од утре. Овде ги завршуваме денешните регионални вести. Благодарам за вниманието. Пријатно.